мајстори. Ајде, Еблија работа. Добри сте? Како? С инструментот како е работа? Го направихте? Ајде да видиме да пробаме да не добар. Да. Одлично. Добро, не фаќа позиција. Добро, значи одлично. Пробај. Да пробам, па Види, ако имаш некоја примедба ќе... нема проблем да пробаме само. Добар е. Ние сме браќата Гиевски, Димитар и Љубомир Гиевски. Се бавиме со изработка и поправка на музички инструменти од дрво. Занаетот го научивме од нашиот татко Иван Гиевски, кој го научил од неговиот мајстор Јордан Саздов некаде околу 30 година. Тогаш татко ми почнал да работи кај него. Негде пред војната отворил собствен дуќан и од тогаш наваму дуќанот не престанал да работи. Изработуваме гитари, мандолини, македонски тамбури, тапани, дајриња и некои други инструменти. Времето во кое татко ми го учел занаетот, некаде и периодот пред војната и после војната било златно време за занаетите воопшто. Занаетите тогаш цветале затоа што нашата земја тогаш не била индустриализирана. Во тоа време и инструментот бил и добро платен и добро се заработувал. После војната, негде околу 46 година, во времето на колективизација, татко ми го приложил дуќанот, како да кажам, и еден период од 3 години работеле во колектив. Меѓутоа, фирмата пропаднала, татко ми наново почнал да работи приватно. Татко ми бил голем љубител на занаетов и бил принуден да го откупи собствениот алат. Почнал наново да работи. При крај на
50-те години тенденција била да се уништи приватната собственост, па е качен многу порезот. Во тој период во Скопје конкретно многу занаетчии затворија. Татко ми не знам како преживеа. Годините минува, ние со брат ми нараснавме. Татко ми повремено не тераше да одиме во дуќан. Постепено ни влеја љубов кон занаетот. Почнавме да работиме некаде 1966 година и двајцата и од тогаш до сега не сме прекинали. Занаетот е многу тежок за учење. Процесот на работа е долг и можеби некому која би гледал како се работи еден инструмент, би му било досадно. Меѓутоа, да направиш инструмент од дрво набавено од планина на корен, па се да го изработиш, да тоа дрво просвири, представува некакво задоволство. Гитарата изработуваме, нарочито концертната, од ореово дрво. Тоа е кутијата, а мембраната, горната плоча е од резонантно дрво, смрека. Смреката мора да расте негде на поголема надморска височина ради годишните прстени, кои се многу битни за квалитетот на звукот на гитарата. Годишните прстени треба да се што поблиску на дрвото и порамномерно распоредени. Дрвото се сече прво од балван во подебели талпи, потоа ние го складираме дома и го чуваме најмалце 5 години, за да се смири дрвото, а потоа можеме да го работиме. Работиме на тој начин што го сечеме во тенки листови, кои подоцна ги обликуваме во специјални калупи, односно се виткаат према потреба. Од кои ќе се исечат во тенки листови и се обликуваат, тие се лепат, се составуваат со 2 подебели дрвца, потоа се лепат обрачиња од околу, па се прават така наречени мостеви и се затвара задната плоча.
ќе се залепи задната плоча, се превртува гитарата во калупот, се припрема предната плоча која е од смрека, се лепат на неа специјални ребра, ги викаме ние, резонантни ребра и мостеви, и се поставува на гитарата и се лепат во калупот. Од кога ќе се направи тоа, гитарата е направена како кутија. Дури тогаш всушност почнува процесот на работа. Потоа се припрема вратот, кој со ластин реп се калеми на кутијата на гитарата, се центрира во правец за да не оди настрана и се лепи. Потоа на вратот му се налепува едно парче, мензура се вика, на која се местат праговите. Гитарата понатаму се украсува. Во поивиците кутијата се жлеба, се прават разни шари, се отвара отворот во средина и околу него се прават шари. Потоа се припрема за лакирање, односно се шлајфува. Шлајфувањето е во повеќе фази, со повеќе врсти шмиргли. Се шлајфува се додека дрвото не стане мазно како да е лакирано. Од кога тоа се изврши, гитарата се лакира и тоа бар 5 пати се шприца со шприц. Од кога ќе се исуши, се полира до висок сјај. Од кога ќе се исполира, се монтираат останатите делови што се потребни за гитарата да функционира. А тоа се механизмите за штимање, се лепи кобилица. Има и горна и долна кобилица. Од кога тоа се заврши, се местат жици, се проба дали се штима, да се испроба дали е исправна, дали како треба и може да се ја земе кобилицата. Во овој дуќан беа изработени првите електрични гитари во Скопје, некаде 1962 година. Тоа беа составите Бисери и Безимени, кои донесоа фотографија од електрична гитара. Тогаш и по фотографијата им направивме гитари, електрични гитари. Јас би сакал да го дополнам брат ми. Електричниве гитари, кога ги правева Бисери и Безимени, интересно е тоа што истовремено ги правевме гитарите за нив, а они инсистираа да не знае едниот состав или другиот состав, затоа што секој сакаше прв да испадне и да се покаже со гитарите, затоа што во тоа време беше тоа една голема атракција. Ето тоа као анекдота, мислам, е интересно да се чуе. Иначе ние правиме и други инструменти што се интересни, као македонската тамбура, со која сме познати во нашава земја и повеќе и во светот. Тоа е еден инструмент изворен и го правиме онака како што го правиле нашите дедовци. Многу во изработката не сме измениле, меѓутоа сега малце повеќе сјај има и така повеќе личи на еден прав инструмент. Тоа е инструмент со посебен интересен звук и тон. Го има во нашиве културно-уметнички друштва,
во радио и телевизија, во Народниот оркестар, оркестарот на народни инструменти. Интересно е тоа што луѓе странци го купуваат и доста добро свират на него. Ни се случило да дојде странец кој не знае да збори македонски, а знае да свири на тамбура. Тоа е многу добро, мислам овака, за нас, македонците, што ето на некој начин се афирмираме и во светот. Тоа е сигурно нашиот мелос допринесува до тоа, затоа што е многу интересен и специфичен и луѓето многу го сакаат. Иначе, доваѓаат разни музиколози кои изучуваат нашиот фолклор, као муштери да набават тамбура за своите збирки. Имаме од Холандија, во Норвешка има, дури во музеот, на Националниот музеј на Норвешка има една наша тамбура. Потоа имаме во Америка, во Канада, земено. Исто има и во Австралија. Најинтересно е тоа што луѓево што свират не се македонци, него ето странци се, го сакаат нашиот фолклор и се трудат да научат да свират. Потоа тамбури имаме во нашиве културно уметнички друштва овдека, Орце Николов, Владо Тасевски и така. Тамбурата се изработува од црешна, дрвото се потребува задниот дел, горе е плочата од смрека, а вратот исто така се употребува од потврдо дрво, од јавор или може да биде исто и црешна може да биде. Мембраната исто како кај гитарата се употребува резонантно дрво со ситни даги, за да се добие убав и мелодичен тон. Како што реков, го изработуваме инструментот од полно дрво, како што го изработувале нашите предци, за да се зачува автентичноста и изворноста на инструментот. Го жлеваме со глето, така да од еден балван или трупче, како се вика, направиме еден инструмент, една форма со дебелина негде од 3 мм. А потоа од озгора се лепи резонантната плоча, се прави интарзија од фурнир, да не се греба резонантната плоча, се накалемува вратот, потоа се шлајфува во неколку фази, да добие една мазнина, потоа се лакира, на крајот се мредат праговите, механизмите за штимање, држацот за жиците, кобилицата и на крајот се местат жици. И во таа фаза инструментот е готов за свирење.
Неколку инструменти кои ги изработил татко ми се наоѓаат во Народниот музеј на Македонија во етнолошкото оделение. Тие се откупени негде 50-тите години. Инаку, можеби ќе е интересно да спомнам за татко ми што дека е запишан во музичката енциклопедија во издание на Лексикографски завод на Југославија, издание 1974 година. Продолжувајќи ја фамилијарната традиција, и ние имаме добиено едно признание на Меѓународен саем на занатство 1985 година, на Меѓународниот саем на занатство во Цели. Признанието го добивме за изложена концертна гитара. Луѓето се помалку свират на вакви народни инструменти изворни, доаѓаат само професионалци што стварно добро свират, ја можете да слушнете. Бојата на тонот на инструментот и убавината на мелосот, мислам македонскиот мелос. Штета е што се помалку има луѓе што свират на вакви изворни инструменти. Тоа се должи на помодарството денеска, да се повеќе фабрикувани инструменти доаѓаат на сцената и електрични гитари и така други инструменти, што се поинтересни за младинава. Иначе, денеска и се потешко се работи, затоа што ето и приликите се такви. Големи порези, давачки, а се помалце муштери и така, ето, имаме проблеми, меѓутоа се трудиме да обстанеме и да го негуваме занатот и да продолжиме традицијата. Ние изработуваме и други некои инструменти што ето така као гитари, концертни, дајриња, тапани. Во овај дуќан, овде и татко ми ги поправил инструментите, уште и татко му кога бил жив. И овај дуќан од тогаш стално едини е у Македонија кој ги одржава овие музички инструменти. И од тогаш и јас цело време овде ги поправам моите инструменти, не само моите, и од колеги доста, кои сме ги носили овде скрос испокршени гитари и тамбури, а ги направиле, ги дотерале како што треба.